Фудбалскиот клуб Посогово во неделниот натпревар кој се играше во Чешиново извојува минимална победа од 1:0 против екипата на Напредок Здравје. Резултатот сам по себе кажува дека Осогово создаде неколку шанси за гол, но не ги искористи. По една одлична акција во 42-та минута, Паунов конечно постигне гол и Осогово победе со 1:0. Иста игра се играше и во вториот дел на надпреварот, од која бележиме единствената шанса која гостинската екипа ја имаше во последните минути од надпреварот, но по одличната одбрана на голманот Андонов, резултатот остана непроменет. Еве ги останатите резултати од 10-тото коло на третата лига. Во Виница, Слог 1934-та, претрпе катастрофален пораз од Академија Пандев со резултат од 0:7. Во дербито во Радовиш, Плачковица минимално ја победи Беласица со 2:1. Во Штип, Баби беше подобра од Каменица Саса со резултат од 2:1. Брегалница Голак во Делчево одигра само 1:1 против екипата на Овчеполе од Свети Николе. Карбинци е поразен на свој терен од Работник со резултат од 1:5.